Знаете дека се работи за заболување кое се пренесува преку храна, на околу 98% и преку храна, веднаш беа превземени мерки, со тоа што на состаноците беа повикани представници од Агенција за храна и ветерина, дадени задачи да се направат веднаш контроли во сите поголеми објекти за производство за храна, посебно објекти за месо и месни преработки, објекти за млеко и млечни преработки, од каде што направена е контрола за предходните анализи какви им биле во однос на сите бактерии па и листерија, меѓутоа и земени дополнителни мостри за анализ. Исто така, Државниот санитарен и здравствен инспекторат е пратен во сите породилишта и неонатолошки оделенија да се земе за контрола од храната, млечната храна или млекото кое што се дава на новороденчињата и доенчињата, да се направи анализа мостра и од нив. И уште една активност на сите пазари, Агенцијата за храна и ветерина прати свои инспектори да ја проверува храната која што се продава во несоодветни услови на отворено и таа храна да ја оцена. Акцијата продолжува до крајот на неделата и имаме точни податоци колку мостри се земени, какви анализи се правени и кој е резултатот од тие анализи.